Личанец сум роден, иначе живеам во Скопје од 1941 година. Многу брзо му ја враќаш чашата. Тоа што постои галичник, али сега овие свадби напред ги викаме вештачки свадби. 50 годишница годинава се слави од галичката свадба. Иначе галичник од 46-та година, 47-ма не постои. Сите се иселива тука. За ќилими, 600 и неколку девојки беа вработени. Имаше пошта, општина. Вечерва во околу 7 сатот ќе се чекаат тапаните, две млади момчиња со леблебија, ракија, ќе пречекаат тапаните. После тапаните доаѓаат тука на Упија, искача свекрвата со сито на глава, погача и бокал вино. Изиграат три ора и после таа се ослободува, настанува после веселба. После тоа се оди со борина и факели со светла, се оди на три чешми на вода со девојката. Гледате, дека 39-та година Благо Дрнков има направена фотографија и се прави други фотографии. Има и од 40-та година и други фотографии, али овдека се важно што се гледаат овде. Галичка свадба сум женат, тука живее во Скопје, али девојката овде се запознавме случајно и така.